Денеска овде стоиме пред оваа зграда, пред нас која гледате. Една од најкорумпираните згради во град Кочани. Ако ме прашате зошто е една од најкорумпираните згради во Кочани, затоа што досега во изминатите 12 години сите овие овде што седеле во удобните фотељи, што требало да си ја вршат работа, да работат, ни еднаш, ни бар една минута не одвоиле да пратат инспекција, да пратат контрола, да пратат некои луѓе да провери како диското работи, под кои услови работи и што работи. 13 години, ниту една контрола од Државниот инспекторат за труд. Последици: 63 загубени животи, 218 повредени, стотици семејства со трауми што ќе ја носат цел живот. Дали навистина 13 години немавте причина да извршите контрола? Или првата контрола требаше да ја направите дури откако згаснаа 63 животи? Поминаа 9 месеци од отварањето на кривичната постапка за вработените во УJП. Обвинителен акт сѐ уште нема. Зошто? Кој ве штити? Или можеби вистинското прашање е кој ја штити неодговорноста, митото и корупцијата? Пред вашите очи загинаа 63 млади животи. Денес, наместо чувство на сигурност, граѓаните секојдневно сведочат на криминал, а Кочани сѐ повеќе остава впечаток на град во кој редот и законот сѐ повеќе се губи. Денес сме пред суд, затоа што овде треба да се донесе најважната одлука. Дали сите тие докази ќе добијат своја правна тежина и ќе резултираат со одговорност? Во изминатите рочишта слушнавме докази, вештачења и сведочења. Не ги изнесовме ние, ги изнесе обвинителството. Доколку обвинителството смета дека доказите ја потврдуваат одговорноста на обвинетите, очекуваме со иста цврстина, професионалност, истраност да го брани до самиот крај. Тоа им е должност, тоа го дужиме на нашите деца, и ние и вие.